Могилското село Беранци е едно од редките места во Македонија, може би единственото каде по повод големиот верски празник Богојавление водици се практикува уникатниот обичај наречен водичарки. Водичарките се женска група составена од непарен број на млади девојки кои облечени во празнична носија со икони во рацете го обиколуваат селото и ги пеат водичарските песни во изворна форма, како што пред нив ги пееле нивните баби. Ваквиот обичај со векови се пренесува од генерација на генерација. Ова традиција е од дедо предедо. Јас ако памтам, комунизмот беше, не се одржало во градовите, во селата се беше традиција на секогаш. Па покоќи и водичарки, тоа е традиција ми стави истина во Македонија. Таа е традиција ми зачувана ми сум стари престари. Тоа никој не може да каже кога почекнува. Ваквиот начин на празнување на водици, Институтот за старословенска култура го оцени како вредно нематериално културно наследство, кое сега чека да ја добие својата заштита и од УНЕСКО. Празнувањето на водици во село Беранци има голема културно-национална вредност, која пред се се состои во зачувувањето на изведувањето на обичајно-обредната практика во нивната изворна автентична форма со децени и наназад. Препознавајќи ги овие карактеристики, ние како јавна научна установа, Институт за старословенска култура од Прилеп, во 2011 година изработивме лаборат за валоризација на ова културно добро, а во 2016 година и предлог за заштита како нематериално културно наследство од особено значење категорија големо значење. Од осветените води крстот во Беранци го извади 20 годишниот Александар Велјановски. Турбот ми е 5 пати да се имам, не секоја година. Малку да го побара, да му постади малку. Трејте здравје, тоа е најважно. Голем број гости од Пелагонискиот регион традиционално се собираат за да ја проследат поворката на водичарките. И оваа година, на ова прекрасно време, за овој прекрасен ден тука сме, да му честитаме на тој што успеа да го пронајде крстот во светената вода, да му посакаме среќа, успех, берикет нему и на неговата фамилија. За обичаите кои што по повод водици се практикуваат во селото Беранци е изработена студија, што дополнително треба да помогне во промоцијата и заштитата на ова културно наследство.